Се зголемува бројот на разводи, а се намалува бројот на склучени бракови. Според Државниот завод за статистика, во последниве 17 години, за 2,7% е зголемен бројот на развод. Истовремено за 11,6% е намален бројот на склучени бракови. Според анализите, најопасни се кавгите меѓу сопружниците по влегувањето во петата година од бракот. Токму тогаш имало и најголем број на разводи, односно од вкупно 1926 разводи, минатата година дури 440 биле кај сопружници кои биле во брак меѓу 5 и 9 години. Најмалку се разведуваат во четвртата година од бракот. Во Струмичкиот регион, според Државниот завод за статистика, за во 2014 година се склучени 234 бракови, а 23 брачни двојки се разведиле. По општините бројките се следниве: во Струмица 143 склучени бракови, 16 разводи; во општина Босилово 31 склучен брак, а 1 развод; општина Василево 19 склучени бракови, 4 разводи; во општина Ново село 41 склучен брак и 4 разводи. Според анализите, најчести проблеми се неверствата, лошата економска состојба, а во поголем број случаеви главен причинител е алкохолот, како и семејното насилство.